Од следната недела Агенцијата за вработување ќе почне да ги објавува огласите и мерките за вработување. Надлежните го представија оперативниот план тежок 30 милиони евра, со кој опфатени ќе бидат 15.000 невработени лица. Субвенции за плати, самовработување, практиканство, обуки се дел од мерките. Директорот на Агенцијата Беким Мурати посочи дека годинава со најбараната мерка самовработување, опфатени ќе бидат 2.000 лица. Најбараната програма од страна на невработените лица, самовработување и ова година е обезбедена највисок офат до сега, односно е предвидена финансиска поддршка за отворање на собствен бизнес за 2000 лица. Финансиската поддршка за едно лице да отвори собствен бизнес изнесува 307.500 денари или 615.000 денари, доколку се основа правен субјект од два содружника. Фокус се младите до 29 години, долго невработените, а годинава се зголемува и опфатот на лицата со попреченост. Како новитет е мерката за зелени инвестиции со која опфатени ќе бидат над 300 лица. Представникот на UNDP посочи дека ковид-кризата силно ги погоди економиите во светот, а исклучок не е ниту земјава. За нејзино заживување потребни се токму вакви политики на соработка. Even though the unemployment in the country is decreasing, low labor activity and weak capacities of the companies to create sustainable jobs are persistent features of the Macedonian economy, which becomes even more evident in the COVID and post-COVID times. The government, private sector, and all involved parties need to react and partner together to create a resilient economy. Според надлежните лани, реализацијата на мерките била скоро 95% од планираното, а најуспешна мерка била за самовработување. Според статистика пак, минатата година како невработени се воделе близу 150.000 лица.